тогаш во однос на пресконференцијата на СДСМ, во која што уште еднаш до израз доаѓа нивното спинување и политичка некултура. Замислете, во моменти кога очекуваме одговори од нивна страна, добиваме клевети, измислени фрази и различни имиња. Тоа само го покажува и докажува нивното лице. Тоа ја покажува нивната безидејност. Нивниот општински лидер може да се крие колку сака. Сепак не може да побегне од одговорноста за периодот додека беше на различни позиции и функции во локалната самоуправа предводена од СДСМ. Кога веќе зборуваат за јавна дебата, тогаш слободно нека одговарат на прашањата кои упорно им ги поставуваме одреден период наназад. И тоа е еден вид на дебата, и тоа јавна. Измислените оправдувања во кои не веруваат ни самите тие се само показател за нивната паника. Од друга страна, граѓаните на Охрид недвосмислено ја знаат вистинската опција за претседател на Република Македонија во ликот на Ѓорги Иванов, како единствената политичка опција ВМРО-ДПМНЕ. Благодарам. Заокружи број 5 и гласај за 2046 нови проекти, кои што докажано се реализираат. Проверено. Нова изборна програма на ВМРО-ДПМНЕ. Има разлика. Ти знаеш да препознаеш.